Целта на проектот со име со професионална администрација до ефикасни и квалитетни услуги на локално ниво е подобро испорачување на услугите на граѓаните од страната на општинските власти, не само во Берово, него во цел источен регион, со професионализација на администрацијата, со вложување, фактички со вложување во човечките ресурси, во развој на човечките ресурси за подобра испорака на услуги од страната на администрацијата кон целната група, односно граѓаните и фирмите и другите заинтересирани страни во општините од Источен плански регион. Проектот ќе се спроведува 10 месеци. Освен оваа активност, денешната активност е организирање на фокус групи. Сакаме да го чуеме мислењето на граѓаните што мислат за администрацијата, за општинската администрација. Кај се, што се, што мислат фирмите за администрацијата и другите, мислам, поканети граѓани кои што ќе дојдат денес на состанокот. Потоа правиме онлайн анкети, кај што го мериме исто така задоволството на услугите. Преку барања за пристап до информации од јавен карактер собираме податоци, голем број податоци од сите општини од Источен плански регион за делот управување со човечки ресурси, за делот транспарентност и посебно за делот отчетност. Тоа не значи само за администрацијата на општината, туку и администрацијата и луѓето вработени во јавните комунални претпријатија, затоа што посредно граѓаните се засегнати, нели, со нивните услуги, кои што ги услужува на локално ниво. Прелиминарни резултати имаме во делот на транспарентност и отчетност, дефинитивни резултати од јавните комунални претпријатија и тука состојбата е многу, многу загрижувачка. Значи, на скала до 100, јавните претпријатија од Источен плански регион многу тешко доаѓаат и до половина. Значи, тука се некаде 20 до 30%, што е многу, многу мала транспарентност, мала отчетност. На тој начин граѓаните немаат информации. Граѓаните немаат информации кои услуги испорачува јавното комунално претпријатие.